Не е един проблем, има повече проблема. Покрай това ще се фърля дюбре. Не е само шут, него и друго дюбре. Последно беше, ще видях мачки, неколко, 8 най-малко, овоята фърляне. Дали са изтровани, дали са изтепани, не знам, ама шутни овоята. Това ме иритира яко. Станува збор за мала рекичка или каква е тоа кој што минува таму кај Раборци? Кај Раборци, па тоа е на патот за вилите таму или викендици, како да ги наречем, не знам. Таму има мостче и после мостчето се гледат таму. Там сите може да ги видят. Да. Само никой не сак да ги види изгледа. И сгрозен съм. Аз и жената не сакаше да гледа. Така да, а таа вода тече па према Раборци, таму према селото, ода изгледа у браната таму. Мислим дека ода таму. Па некој начин кај нас доваѓа. А мачки отровани, грозна слика. Колку мештаните или впрочем заедницата се грижи за таа здрава животна средина? Рековте дека нели има и депони там нешто, постои континуирано се фрла шут. Па мислим ништо. Многу малко. Многу малко. Дори и ние ще има таму викендици, не знам дали се пазиме доволно. Дюбрето гледам много често покрай пато. Че си фърляне, а това е сигурно от нас там ще сме. Ще има викендици. Ние там поминаваме доста време, ако боя ги одам у природа. Ама сами си сечеме гранката, ще седме. Значи, треба поголема свест кај народот. Не по-голема, много голема трябва. Чиста свест. По-голема малко. Това ще се прави там е много. Да идете 10 минути да сликате по пато там и ќе видите што е причината. Повозрасен сте, како да го надминеме овој проблем? Имаш ли некоја вака совет, предлог? Зборуваме дека треба да се на што треба акцент да ставиме за тоа да не ни се случува и фрлање на умерени животни во река и создавање на тие депони. Ваше видување, што сметате? Па не знам дали е доволно на свеста да се остави. Мислим, треба и институции да си гледат работата. И самата свест се изгледа, треба да почнем од нула ние. Како право, ние не си учиме децата. Сите говориме за некои вредности, ама од тука паѓаме. Децата треба од школата, по моје, да им почне часо со 2-3 минути заштита на околијата. На секој час. Воспитна компонента, колку што веројатно. Па они да научат нас. Аз имам случаева од фамилијата што не се тука. Кај них пример се децата од школата ги научија родителите што да купуват, как да купуват, пластика да не купуват, така да може време и децата нас да научат.